Екипа на Канал 5 е тука на Октоберфест во Минхен во Германија. Еден од најголемите фестивали на пивото се одржува по 181 пат. Тука е мощно и раздвижено. А каква е атмосферата, ќе погледнеме од следниот материјал. Јас доаѓам од Дизелдорф, многу е убаво, се е супер. Јас доаѓам од Минхен, убаво дружење, добро расположение, единствено супер. Доаѓам од Лихтенштајн, па не е многу далеко, тоа е само 2 часа од овде до вечер. Заедно со македонската група сме дојдени тука претежно битолчани на Октоберфест. Многу е забавно. Ова година за пиво фесто се подготвиме специјално во Диндалносијата. Николче, ова е еден од најпознатите фестивали за пиво на светот. Се очекува оваа година да се испијат дури над 7 милиони литри пиво и голем број податоци се поврзани со вистински рекорди за Октоберфест. Што е интересно? Интересно е тоа што Германија како земја на пивото има интенција сака да соборува секогаш рекорди, а тука е Октоберфест, еден од светските реномирани фестивали на пивото и во годините наназад бројката негде достигнуваше, како што и самите кажавте, до помалку од 7 милиони, значи од 6,8, 6,4 милиони литри испиени пиво и сега се очекува оваа година таа бројка да надмине 7 милиони литри пиво. Исклучиво минхенските пива се застапени тука на Октоберфест, тоа се оваа година 8 пивари и тие се застапени со своите штандови тука, меѓу кои што најголемиот штанд, значи собира 10.000 посетители. Еве таква е атмосферата на Октоберфест во Минхен.